Црквата Свети Спас е едно од најзначајните и се наоѓа источно од тврдината Кале. Црквата е споменик на културата, заштитен со закон, а во неа се врши богослужба само за незиниот патронен празник Спасовден. Ова е тробродна црква. Средниот брод е засводен, страничните се рамни и покриени со штици во коцки, додека во западниот дел е подигната галерија за жени. На јужниот зид, повисоко од денешното ниво на подот, во текот на поправките на црквата во 1963-64 година е откриен живопис од 16-тиот и 17-тиот век. Токму овој дзид зборува за дел од историјата на оваа црква, подигната во 16-тиот век. Во текот на 19-тиот век црквата го добила својот конечен изглед. Во 1824-та бил довршен иконостасот, а во 1867-та бил изработен дел од престолните икони. За изведување на иконостасот и иконите, свој придонес дале за најчистките еснафи и трговци од Скопје. Овој иконостас, според своите уметнички квалитети, спаѓа во редот на најубавите мијачки копаничарски дела воопшто. Иконостасот е долг 10 метри и одговара на трите брода на црквата, висок е 4,5 метри, додека во средината има дел каде што е поставен крстот со распетието, и таму височината му изнесува 7 метри. На северниот и јужниот дел, иконостасот се прекршува и продолжува по 1 метар во должина од секоја страна, но со многу помала височина. Мотивите на иконостасот се позајмени од Светото Писмо, но декоративниот елемент од разни сцени од Светото Писмо не останал осамен. Сето тоа е поврзано со орнаменти од лисја, цвекиња, животни, и понекогаш со мотиви од геометриски орнаменти. Престолните икони во најголем дел се работени заедно со иконостасот, и тоа го дознаваме од надписите што се наоѓаат на некои од нив. Две престолни икони се изработени во 1867 година и на нив стои записот со името на дарителот и сликарот. Во годините кога тајфата на Петре Гарката го изработила иконостасот, таа ги изработила и владичкиот престол, проповедницата, постолјето за целивање на икони и двата аналоја, певниците. И на иконостасот и на погоре споменатите предмети, главно владее барокниот стил, но низ него, помалку или повеќе, се преплетуваат и други стилови. Со старите дрворезбарски творби на средновековната уметност, со позајмување на мотиви од готиката и ренесансната уметност, а потоа и со натуралистички мотиви, композиции од рококо стилот и со мноштво мотиви, дури и од источната исламска уметност. Thank you.